Општина Куманово одвои 8 милиони денари за зимско одржување на улиците, патиштата, тротоарите и јавно-прометните површини во Куманово. Јавното претпријатие Чистота и зеленило засега обезбеди 25 тони сол и е подготвено успешно да одговори на работната задача, информира директорот Сашо Томиќ. Екипите на зимската служба на претпријатието во текот на вчерашниот ден беа активно ангажирани на терен да извршат растурање на сол по улиците во централното градско подрачје, како и во приградските населби, со цел да се спречи појава на замрзнување и да се обезбеди безбедно движење на сите учесници во сообраќајот. Наши екипи излегоа на градските плоштади, тротоарите, пред општината, пред судот, пред поштата, значи оние места кои се во централно градско подрачје, интервениравме на плоштадите, на скалите, кај што доаѓа до фреквенција, до движење на луѓето, значи се со цел да ги одмрзнеме тие места, да не дојде до некои несакани последици, како паѓање на луѓето, на нашите сограѓани. Интервениравме, мислам дека успешно одговоривме на таа задача. Значи, интервениравме во вечерните часови со наши машини, успешно се справивме со тоа, значи се со цел да не дојде до некои голомразици, да извршиме одредена превенција, да не дојде до некои несакани последици.